Најново издание на регионалните вести. Полицијата бележи повредени лица во физички напад и собраќајка. Сточарот Гостиварско пријавил дека деца му смртиле три јариња. 34-годишен жител на Желино вчера вечер пријавил дека околу 15 часот, додека со комби возило се движел по улица Маршал Тито во близина на монополот. Пред него наедно застанало патничко возило Форд Фокус со тетовски регистерски таблици. Започнала меѓусебна вербална расправија со возачот на Фордот во врска со застанувањето, а непознатиот преку подотворениот прозорец бргу му ја отворил вратата, го извлекол надвор, го соборил на асфалтната површина и почнал да го удира со тупаници по главата и телото. Од ударите 34-годишникот од Желино паднал во бесознание, а кога се освестил се упатил во Тетовската клиничка болница за да му се укаже лекарска помош. Нешто подоцна, идентификуван и повикане на паѓачот со иницијали АР, 36 години од Тетово. На локалниот пат за Тетовското село Порој вчера околу 14 часот и 30 минути се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко возило Југо со тетовски регистарски таблици, што го управувал 40-годишникот Порој, и мотоцикл Кимко исто така со тетовски регистарски таблици управуван од 29-годишникот истото место. Во незгодата мотоциклистот добил телесни повреди, пренесен во Тетовската болница и е задржан за натамошна обсервација. 72-годишен жител на гостиварското село Сеноко се вчера пријавил дека попладнето околу 17 часот во близина на фудбалскиот стадион во селото ги пуштил на напасување неговите три јариња. Набрзо тука пристигнале три малолетни деца од селото на возраст од 10 до 11 години, кои со кучиња што ги воделе со себе почнале да му ги бркаат јаринјата. Кучињата се нафрлиле врз животните, две ги усмртиле додека третото успело да избега во непозната насока. Во присуство на ветеринарен инспектор извршени увети се расветлуваат сите поединости поврзани со овој случај. И тетовските полицајци ќе добијат мобилен систем за снимање со камери со цел документирање полициски постапки. Најпрво ќе бидат обучени, а наскоро ќе започнат со нивната примена. Секторот за внатрешни работи Тетово наскоро ќе го промовира проектот «Мобилен систем за снимање со камери», кој ќе се користи за документирање на постапките на полициските службеници кога преземаат службени действија. Преку снимањето ќе се обезбеди законитост во постапувањето на полициските службеници и ќе се остранат пропустите во работата преку користењето на снимениот материјал за анализа, обука и унапредување на полициското постапување. Воведувањето на овој проект воедно ќе обезбеди контрола на работењето на полицајците од нивните предпоставени старешини и превенирање на злоупотреби и корупција, а воедно и утврдување основаност на поплаките од граѓаните. Од СВР Тетово информираат дека пред да стартува практичната примена на овие активности, планирана е соодветна обука на полициските службеници кои ќе го користат мобилниот систем за снимање, во рамките на која поблиску ќе бидат запознаени со целокупната процедура околу префрлање на снимениот материјал, прегледување и чување на истиот. Новиот мобилен систем за снимање со камери се очекува да овозможи унапредување на степенот на основаност на преземените действија од полициските службеници со цела легитимно и соодветно постапување при примената на полициските овластувања, утврдени со закон. Во понеделник, 4. јули, ќе се спроведе второто пријавување за уписи во средните училишта. На подрачјето на Општина Гостивар има места за пријем на нови ученици во сите средни училишта. По завршувањето на првото пријавување во јунскиот уписен рок, во сите средни училишта во Гостивар има слободни места за пријем на нови ученици. Следното пријавување за полуматурантите е на 4. јули во понеделник. Збирните податоци се сумираат во Општинското одделение за образование, од каде потврдуваат дека ниту во едно училиште не е целосно исполнет предвидениот број на ученици. Во гимназијата вкупно се пријавиле 81 полуматурант, 38 на албански јазик, 30 на македонски и 13 на турски. Средното медицинско, како и предходните години, бележи најголем интерес, со вкупно 121 пријавен ученик, од кои 84 во албанските паралелки, 25 во македонските и 12 во турските. Во економското училиште документи поднеле 53 полуматуранти на трите наставни јазици, а во техничкото вкупно 82. Според конкурсот на Министерството за образование во јавните средни училишта на подрачјето на Гостивар, беа отворени места за прием на над 1900 ученици во прва година.
Сепак таа цифра е недостижна ако се знае податокот дека основно училиште годинава во Гостиварско завршија околу 700 деца. За пријавувањето во августовскиот уписен рок, училиштата можат да го намалат утврдениот број на минимум поени со цел да се пополнат слободните места. Нов продажен простор на фирмата Sun & Stars во Тетово. Од сега ќе функционира еден голем и добро снабден салон од 600 метри квадратни во преземјето на градскиот пазар. Познатиот тетовски бренд на продажни салони Sun & Stars од сега на нова локација. Од денес и официјално започна со работа новиот продажен простор од 600 метри квадратни во градскиот пазар во Тетово на приземје од страна на булеварот Илирија поранешен Маршал Тито. Облек, обувки, играчки и други реквизити по прифатливи цени граѓаните ќе можат да ги најдат во овој голем и добро снабден салон, кој ќе биде единствен во градот. Sun & Stars секогаш бил најефтин од сите, секогаш сме имале најквалитетна и најубава гардероба, која што го извезуваме од Данска. И сега одлучивме да бидеме поблиску до нашите потрошувачи и сега сме сред пазарот во Тетово. Ова е квадратурата на овој дуќан е околу 650 квадрати. Сега имаме значи понуда и од кондури, кои што патики, сандали кои што се вистина најефтини од сегде. Имаме и долен веш кој што го увезуваме од Данска. Има и разни артикли од Англија, од други земји. Да. Работното време на продажниот салон на Sun & Stars на новата локација во градскиот пазар е од 8 до 20 часот секој ден освен недела. Успешно завршена година за членовите на културно-метничкото друштво Кирил Печиновиќ од Тиарце. Завршувањето на сезоната беше крунисано со доделување на сертификати. Трета година како успешно функционира културно-уметничкото друштво Кирил Печиновиќ од Тиарце. Завршувањето на сезоната вчера беше крунисано со доделување на сертификати за членовите. Во КУТ Кирил Печиновиќ членуваат околу 60 лица кои го негуваат македонскиот фолклор и традиција. Денес имавме една мала свеченост кога делевме сертификати на овие наши, така да и наречем, млади уметници. Сертификатот може представува еден обичен лист хартија, но го многу че значи во понатамошната нивна работа, чем дае поголем елан и мотив за поголема работа. Горд сум што сум председател во ова друштво, каде што членуваат вакви уметници, кои се прави професионалци, така да ги наречам, кои озбилно ја сватили работата и мислам дека со беспрекорна работа ќе постигнат уште поголеми успеси. Како што напоменав, иако постоиме релативно краток период, мислим се возобновиме, имаме бројни настапи како во Македонија, така и надвор Македонија и се враќаме секаде со големи успеси и со награди. Последната награда ни е од Најготин крајне, Република Србија, каде што нашата пејачка група освои прво место од традиционално етно пејање. Делевме сертификати на овие млади и успешни уметници кои веќе работиме 3 години за фолклор тука во Тиарце. Гордоста е наша што еве повторно ќе кажам активно учество, активна работа 3 години. Успеавме многу, постигнавме многу, значи сме високо рангирани, можем слободно да кажем од моја професионална гледна точка, значи имаме некој процент, некој степен постигнато на професионализам со активните проби и професионалната работа. Имаме 3 групи. Моментално број културно-уметничкото друштво околу 60 и неколку членови, пејачка група, стандардно играчката група. Ке ги напоменам наградите кои успеавме да ги земеме во текот на овие 3 години. Значи имаме прво место освоено за најтрадиционално напеење во Република Србија, како што кажа премногу председникот на културно-уметничкото друштво, второ место во Врање, каде што исто така публиката беше воодушевена и мислам дека сме на добар пат, исто така и голем број награди тука во републиката, како, например,
фестивалот Беце Атанасовски во Долнини, што е таму активно, секоја година земаме учество и секоја година можем да се пофолам дека се враќаме со некоја награда. Горд сум на тоа што имаме постигнато до сега, значи вложен е максимален голем труд, активна работа. Целта на ова културно-уметничко друштво е да сите членови најнапред ги запознаваме со македонскиот традиционален фолклор, кој е многу битна работа, затоа што мораме да ја познаваме нашата генетика, нашата генеза, мораме да знаеме кои сме, што сме, како нашите предци функционирале, работеле. Значи, ние презентираме претежно традиционален фолклор кој во минатето нашите предци го живеле тоа секојдневно. Значи, мислам дека тоа е полн погодок, мислам дека сме единствени во таа работа, во тој поглед на работење за културно-уметничките друштва. Членовите на игрорната и на пејачката група се задоволни од тоа што им го возможува Кут Кирил Печиновиќ од Тијарце. Апелираат до младите да се зачленат и да се запознаат со фолклорното наследство. Јас сум Ана Марија Божиновска, член на ова културно-уметничко друштво, кое постои веќе 3 години. Член сум од самото постоење. Се трудиме да играме традиционални ора и пеења. Ова културно-уметничко друштво број неколку членови, во голем број. Поделени сме во 3 групи. Се трудиме да биде се што потрадиционално. Имаме и пејачка група, со која сега брзо во мај освоивме награда за зедовме прво место за најтрадиционално пеење во Неготин, во Република Србија. Им препорачувам на сите деца кои не се членови на ова културно-уметничко друштво да се зачленат, затоа што е многу забавно, се дружиме, играме, пееме. Јас сум Рашила Ристовска, исто така член во ова културно-уметничко друштво, самото постоење, кое веќе постои 3 години. Поделени сме во 3 групи, малечката група, средна и голема група. Се трудиме да ни биде се потрадиционално, претежно во Македонија, но имаме излези неколку пати надвор државата. На членовите од Кут Кирил Печиновиќ и во иднина им престојат низа активности и манифестации, преку кои ќе ја промовираат убавината на македонската музика, песна, оро и носија. Во недела ќе се чествува празникот Свети Наум Охридски Чудотворец во Манастирската црква на Попова Шапка. По повод празникот Света Архирејска литургија ќе одслужи митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Манастирското настојателство при манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка ги известува сите православни христијани, како од татковината, така и од диаспората, дека по повод патрониот празник на манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец на ден 3. јули 2016 година недела, со почеток во 9 часот и 45 минути, ќе биде одслужена Света Архиерејска литургија, чиноначалствувано од неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. На светата литургија ќе пее реномираниот женски хор Менада од Тетово. За сите верници кои ќе присуствуваат нова патронно празнување, предвиден е бесплатен ручек и организиран автобуски превоз, по цена од 100 денари во двата правци. Поаѓањето е во 8 часот наутро од пред Центарот за култура во Тетово. Ги покануваме сите верници зашто побројно заедно молитвено да го чествуваме денот на нашиот голем молитвеник и застапник пред Бога, Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка, се вели во соопштението на манастирското настојателство. Брвеница во недела ќе биде домаќин на фолклорни смотри со учество на повеќе културно-уметнички друштва од земјава. За прв пат во недела на 3. јули во Брвеница ќе се одржат фолклорни смотри Брвеница пее игра 2016-та во Организација на културно-уметничкото друштво Брвеница. На едно место ќе настапат, а воедно и меѓусебно ќе се дружат повеќе културно-уметнички друштва од земјава. Покрај домаќините, културно-уметничкото друштво Брвеница на фолклорните смотри ќе учествуваат фолклорниот ансамбл Китка Ораовица од Радовиш, културно-уметничките друштва Браќа Дјиновски од Гостивар, Илинден од Кривогаштани, Јахи Хасани од Чегране, Младост од Кичево, Тополчани, Шарски води од Тетово. Љубителите на народните песни и ора имаат можност да проследат дефиле на учесниците низ Брвеница, кое ќе започне во 19 часот, а во 20 часот ќе уживаат во заедничкиот концерт на културно-уметничките друштва во спортска
Спортската сала Коста Рацин. Организаторите Културно-уметничко друштво Барвеница се надеваат дека оваа манифестација ќе биде традиционална. Од студентскиот парламент на Универзитетот на Кирил и Методи утрово соопштија дека со 3851 глас за нов председател на студентскиот парламент е избран Давор Поповски. Оттаму велат дека на вчерашните избори гласале вкупно 5264 студенти. Според студентскиот парламент изборниот процес вчера се одвивал фер и демократски, освен како што велат, скандализирањето на политички мотивираниот студентски пленум кој најостро го осудија. Инаку припадници на единицата за брзо распоредување и оклопни возила синоќа беа распоредени пред седиштето на студентскиот парламент, каде што членовите на студентскиот парламент ги заклучија кутиите од вчерашното гласање за избор на председател на студентскиот парламент. Протестот на студентскиот пленум пред просториите на студентскиот парламент заврши ноќеска околу 3 часот. Студентите предходно со туркање и со влечење беа насилно исфрлени од просториите на студентскиот парламент. Предходно, додека се уште траеше гласањето на факултетите, студентски пленум ја оспори регуларноста на изборите за председател на студентскиот парламент. Студентски пленум бара од Универзитетот Свети Кирил и Методи веднаш да реагира против тепањето студенти, да не ги признае изборите и да побара истрага за вчерашните случувања на Универзитетот Кирил и Методи при изборите за нов студентски лидер. Во спротивно, ќе обструираме работата на студентскиот парламент и нема да ги признаваме одлуките на органите на Универзитетот Кирил и Методи, соопштиот студентски пленум. Словачка од денеска го презеде председавањето со Европската Унија во следните 6 месеца. Словачка, која е членка на Европската Унија од 2004 година, преседавањето со блокот официјално го презеде од Холандија од ноќеска на полноќ. Во престојниот период Унијата ја очекуваат старт на преговори за напуштање на Велика Британија и почеток на расправата за еднината на блокот. Во пресрет на стартот на преседавањето со Унијата, словачката влада ги објави своите приоритети на кои ќе се посвети во следните 6 месеци. Создавање економски сил на Европа, искористување на можностите што ги нуди заедничкиот европски пазар, воспоставување баланс во мигрантската и политиката на азил и зајакнување на улогата на Европската Унија во светот, се четирите приоритети наведени во документот на словачката влада, објавен во пресрет на преземањето на председателството. По повод преземањето на председавањето, европратеникот од Словачка Едвард Кукан во изјавата најави можност да се притисне и процесот на проширување со Западен Балкан. Вкупно 11 осумничени странски припадници на екстремната сунитска организација Исламска Држава се уапсени во Истанбул во врска со самоубиствените бомбашки напади на меѓународниот аеродром Мустафа Кемал Ататурк, во кој беа убиени според последните податоци 44 луѓе и ранети уште околу 240 лица. Истанбулската антитерористичка полиција спровела операција против ќелија на Исламската Држава во квартот Башак Шекер, поради сомневање за поврзаност со тројца бомбаши самоубици, кои на 28 јуни го извршија смртоносниот напад на аеродромот. 11-те осумничени, меѓу кои има и руски државјани, биле сместени во градското подрачје на Истанбул и со нив вкупниот број приведени осумничени за учество во нападот се искачи на 24. Други 13 лица, меѓу кои четворица странски државјани, беа уапсени во четвртокот во операција спроведена во раните утрински часови на 16 различни адреси во неколку истанбулски квартови. Тројцата бомбаши самоубици се идентификувани како државјани на Русија, Узбекистан и Киргистан. Руските безбедносни служби соопштија дека осумничениот бомбаш самоубиец потекнувал од немирната Кавказска мнозинска муслиманска република Дагестан. Лидерот на кампањата за излегување на Британија од Европската Унија, Майкл Гоуф, вети денеска дополнителни 100 милиони фунти неделно за националното здравство до 2020 година, доколку тој биде избран за нов премиер на државата.
Британскиот министер за правда беше водечка фигура во кампањата за напуштање на Европската унија на референдум, поради кој премиерот Дејвид Камерун најави оставка. Еден од најконтроверзните аргументи во кампањата за излегување од Европската унија беше тврдењето дека Велика Британија издвојува 350 милиони фунти неделно за Европската унија, додека тие пари би било попаметно да бидат потрошени за здравствена заштита на британците. Поранешната председателка на Аргентина Кристина Фернандес де Кирхнер изјави дека е жртва на политичка истрага од страна на незиниот наследник, откако неколку незини имоти беа претресени во врска со истрагата за можно незаконско збогатување. Фернандес додаде коментар на својот налог на Твитер, откако властите извршија претрес во некои од незините живеалишта во јужниот дел на земјата, по претходно издадена судска наредба. Истовремено друг суд нареди таа да биде ставена под истрага во врска со перење пари. Против Фернандес беше покрената истрага поради тврдењата за корупција во текот на 8-те години, додека ја вршеше председателската функција. Откако во декември минатата година се замина од функцијата и беше замената од Маурисио Макри, таа стана предмет на истрага под обвинение за махинации на берзата. Предпладне имавме сончево и топло време, попладне со локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд и грмежи. Утринските температури се движе од 18 до 23, а дневните од 25 до 34 степени. Уве индексот изнесуваше 9. Утре предпладне не очекува сончево и топло време, попладне на повеќе места ќе биде нестабилно, со пороен дожд и грмежи. Утринските температури ќе се движат од 18 до 22, а дневните од 24 до 33 степени. УВ индексот ќе изнесува 9. Ги завршуваме и овие регионални вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.